Ова е документот од 4 април 2022 година, одлука потпишана од Артен Груби за вработување, каде што на третата страница е името на снаата на Ислам Абази. Оттука, Шпреса Абази експресно преминува во Агенцијата за електронски комуникации, каде што е вработена како советник за одговор на компјутерски инциденти. Ова се јавни податоци, објавени на страницата на АЕК. Почитувани, директор на АЕК е Јето на Кику, познат и како зет на Невзат Бејта, човекот со кого што Абази, како вели, има случајни фотографии, исто како што има фотографии со фамилијата на Али Ахмети. За потсетување, сопругата на Ислам Абази од 23 мај годинава е нов обвинител на Основното јавно обвинителство Кичево. Па, почитувани, има ли сѐ уште некој што верува дека Ислам Абази ќе покрене, иницира истраги за скандалите, аферите, богатењето, самоволието на Артан Груби, на семејството Ахмети, кое што без денар стана сопственик на 40% од милионската сделка со Равија, за Рамиз Мерко, кој што со 30 кривични заврши на црната листа? Ислам Абази е нем пред фактите за криминал, па дури и ја прекина комуникацијата со Државната комисија за спречување на корупција.